На секој 10 граѓани во Македонија 8 го делат мислењето дека во блиското минато имало политички монтирани судски случаи. Спротивниот став дека такви случаи нема, го дели само 1 од 10 жители на земјата. Ова го покажува анкетата за состојбите во судството, која ја направи Институтот за демократија за емисијата 360 степени. Прашани, дали тие спорни случаи треба да се преиспитаат, дури 77,5% од испитаниците одговориле да, наспроти 12% кои се против и 10,5% кои не знаат. На следното прашање, дали состојбите во судството треба да се подобрат, одговорот е речиси консензуален. Дури 85% велат да. Поразителен е и резултатот дека само 12,5% од испитаниците сметаат дека судските предмети се делат автоматски и по случаен избор, и дека дури 72% мислат дека председател на суд се станува со послушност кон владеачката партија или поради семејни и пријателски врски. Станува збор за или дефетизам на граѓаните, целосна разочараност во можноста, песимизам во можноста нешто да биде подобрено, или пак констатација дека навистина е многу лоша, 85% од популацијата. Ако тоа се земе на една страна, дополнето со разочараноста во професионалниот напредок во кариерата на судиите, како и непристрасното доделување на судиите, јасно е дека граѓаните очекуваат огромен дел работите во судството да бидат сменети, бидејќи вакво како што е судството не им ја задоволува потребата за правда. 360 степени Институтот за демократија ги праша граѓаните и како може да се средат состојбите во судството. Трите најзастапени одговори се да се разрешат проблематичните судии, посакуваат околу 37%, да се изврши генерален реизбор на судии, околу 29%, а 15% сметаат дека работата е непоправлива. Но додека бројот на воздржани граѓани е малка и прашањата за актуелните состојби, анкетата покажа голема резерва за тоа што ќе се случи во иднина, особено за одговорноста на политичките елити. 45% сметаат дека при промена на власта, политичарите досега си се амнестирале меѓусебно, а дури 33% немаат став по прашањето. Дали ќе има меѓусебна амнестија и по последната промена на власта? 39% сметаат дека овој пат ќе биде поинаку и представниците на претходната власт ќе одговараат ако се огрешиле пред законот. Сепак, високи 26% се на став дека и овој пат никој нема да одговара. Дури 35% испитаници рекле дека не знаат или дека немаат одговор. Во голем дел, ова резерва кај нив се должи на неизвестноста што моменталниот политички перформанс на оваа влада го создава. Реформите во судството се во нивниот зачеток, освен декларативни политички изјави, волја или започнување на некои процеси кои што се сам во нивниот зародиш, немаме ништо конкретно од реформите во судството, така да луѓето се резервирани во тоа дали работите ќе бидат подобри, бидејќи не знаат дали ќе бидат подобри. Освен граѓаните, реформите во правосудството ги очекува и Европската Унија, од што ќе зависи дали Македонија ќе добие позитивен извештај на пролет. Патоказот, што треба да се поправи, е содржан во двата извештаи на Прибе. Клучните прашања се уште се третираат на релацијата Министерство за правда, Совет за реформи и работни групи. До овој момент во собраниска процедура се укинувањето на Советот за утврдување факти, Законот за заштитени сведоци и Законот за амнестија. Измените во двотретинските закони доправа ќе се работат. Готова и усвоена на влада и стратегијата за реформи во правосудниот сектор, која изработи работната група предводена од професорката Ана Павловска-Данева. Во контекст на ставовите на граѓаните изразени во анкетата, во стратегијата, нема насоки за повторување на така наречените политички случаи, нема генерален реизбор на судии, нема влез на нови судии надвор од Академијата за судии и јавни обвинители. Но предвидено е изборот и напредувањето на судиите да се врши по строги и јасни критериуми, зајакнување на системот за непристрасна распределма на предмети АКМИС, нови, построги критериуми за избор во судскиот совет и воведување индивидуална одговорност за членовите. Но на виделие не излезе спор во Советот за реформи кој брои 17 надворешни експерти како и 8 службеници, министерот и заменикот министер за правда. Универзитетскиот професор Гордан Калајџиев објави дека дава оставка,
додека други членови, како професорот Љубомир Фрчковски, јавно обвинија дека улогата на надворешните експерти е сведено на декор во процесот. Нашата приказна и нашата позиција е таква и единствено таква може да обстои, а тоа е да биде координатор на реформите. Таа координација каде оди реформата треба да биде од нас составена и ние имаме намера тоа сериозно да направиме. И во таа смисла ќе дојдеме во судир со оваа група нужно, пошто тоа прашање на моќ, знаете. На крајот на криштата врти сучи, ќе дојдете на тоа кој ги определува шефовите на групите кои работат. Не може да ги определуваат правда. Очекувано е судирот да ескалира, бидејќи, како што вели професорот Фрчковски, дел од членовите на Советот се подготвени да настапат со своја иницијатива, макар и чекорите да не се предвидени во владината стратегија. Ние ќе предложиме нови шефови на работни групи. И при тоа ќе ги земеме во обзир професорите кои се членови на Советот. Второ е, кои закони по ѓаволите треба да донесат во прв пакет и да се овозможи на владата кредит дека правда е возможна. Ние мора да расправаме 3-4 закона кои треба да бидат донесени веднаш, можда до нова година. Значи законот за амнестија, со корекција, не ваков како што е предложен од правда или од влада, законот за поништување на лустрацијата и начинот на кој ќе се обновуваат постапките во монтираните случаи, онаму каде што има драстично кршење на човековите права. Министерот за правда, кој и председател на Советот, е на став дека кај дел од членовите на Советот има суштинско неразбирање за улогата што им е доделена. Jemi dëshmitar të paraqitjeve të disave nga antarët e Këshillit për ndjekje të reformave. Duhet të sqaroj për opinionin se ky këshill është i formuar me vendim të ministrit të drejtësisë dhe ka për qëllim ndjekjen e procesit reformues, i cili më tani është qartë i trasuar. За него не држат и обвинувањата дека не се зема предвид мислењето на Советот, како на пример за политички мотивираните случаи, бидејќи во крајна линија патоказот е усогласен со Брисел. Unë vetëm në këtë drejtim mund të them edhe një herë që strategjia, pasi që është harmonizuar me qëndrimet e Komisionit Evropian, ka kaluar edhe në Këshill. Që do të thotë, të gjitha projektet e parapara në bazë të strategjisë për reformën e gjyqësor, Këshilli më tani i ka miratuar. Duhet të potencoj edhe këtë. Ministria e Drejtësisë është ajo që i krejon politikat në drejtësi në këtë rast, që më tej i miraton Qeveria e Republikës Maqedonisë dhe më tej sjellen në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Po kjo nuk do të thotë se çdo ide që është në të mirë të qytetarëve të Republikës Maqedonisë, në drejtim të reformimit të sistemit gjyqësor në Republikën e Maqedonisë, nuk mund të jetë pjesë e shqyrtimit dhe pse jo nëse të gjithë arrijmë konsenzus edhe të jetë edhe i aprovuar. Разликите на релација Совет-Министерство ќе се пеглаат утре. Од епилогот може да зависи понатамошната динамика на реформите, но јавната перцепција кај граѓаните дали нешто ќе се подобри. Бидејќи на секој 100 граѓани, 85 очекуваат работите во судството да тргнат во позитивна насока.